Гоце, последен европски натпревар оваа година. Како се подготвувате за Бидасоа Ирун, еден незгоден противник кој што има приближно еднаков учинок како Еврофан Перистер оваа есен во Европа? Па добро, се подготвуваме, го анализираме претходниот натпревар што го игравме во Шпанија. Мислам дека можам да кажам дека таму одигравме еден лош натпревар. Се надевам дека утре со нови сили, дека цел тим ќе даде максимум и дека ќе и одиме на победа нормално на домашен терен. Така да се надевам дека ќе ја заокружиме оваа полусезона со победа. Каков тим е Бидасоа, кои се добрите, лошите страни? Гледаме една комбинација на искусни и млади ракометари од цел свет. Па добро, да, имаат искусни играчи како што е Агинагалде, играат еден шпански систем на ракомет, можеби не толку атрактивен за гледање, меѓутоа секој си ја знае работата и мислам дека се добро играни, таа е предноста кај нив и меѓутоа не, мислам дека и ние имаме шанси, така да се надевам на победа.